Од 107 битолчани и скопјани кои бесплатно се тестирале во рамките на акцијата што ја спроведе Центарот за хепатитис Хепар од Битола, откриени биле 11 заболени од хепатитис С, кој ако не се лекува може да доведе до смрт. Од Хепар Центарот велат дека ова е невообичаено с големен број на диагностицирани. Посочуваат дека многу луѓе кои воопшто не спаѓаат во ризична категорија може да го имаат вирусот, а воопшто да не се свесни за тоа. Алармираат дека бројката на заболени постојано расте, а доколку не се лекува навреме и не се третира со современи лекови, може да настанат фатални последици. Во следните денови бесплатни тестирања ќе се вршат во Охрид и Струга. Имавме негде околу 107 тестирања во Битола и во Скопје, каде што се детектирани негде околу 11 случаеви кои имале допир со вирусот на хепатит С. Тие случаеви доправа треба да бидат комплетно диагностицирани по останатите протоколи кои се спроведуваат во Република Македонија. По тој повод, бидејќи имавме малку невообичаено зголемен број на луѓе кои беа детектирани со овие скрининг тестови, решивме оваа кампања да ја продолжиме и во овие туристички места, бидејќи знаеме дека баш во овој дел од годината овие две места во Република Македонија, Охрид и Струга, се преплавени со луѓе, така да се надаваме дека и таму голем број на луѓе ќе дојдат и ќе не посетат и ќе успеат да направат бесплатно тестирање. Во регионот на Битола, Новаци и Могила во 2016 година биле регистрирани 76 заболени пациенти од хепатит Б и С. Хепатитот С уште е наречен и тивок убиец поради атипичноста на оваа болест која тешко се открива.